Карневалското дефиле ќе се одржи затоа што искуството покажува дека преголеми паузи можат да ја нарушат традицијата, вели првиот човек на Струмичкиот карневалски одбор Александар Цицимов. Според тоа, општината и советот ја поддржале одлуката да се организира Струмичкиот карневал. Пред се да ја сочуваме традицијата, да не направиме прекин, имајќи го искуството што значеше прекинот на карневалот од 70-тите години, која постоеше опасност да згасне, да не се доведеме повторно во таква ситуација, одлучивме да го правиме карневалот, но со сопствени сили, значи да учествуваат само карневалските групи од Струмица, поточно сите оние што се пријавија на карневалот 2020, кој беше прекинат. Тука имаме неколку групи од Пробиштип, Куманово и Кавадарци. Тие ми потврдија дека ќе дојдат на карневалот. Така да ќе имаме околу 25-6 групи, што е сосем доволно. Многу карневали редовно го прават со толку групи. Сега ние не можеме да бидеме исти како што бевме во Карневалџиите најверојатно ќе настапат во маските кои што ги чуваат од 2020 година, со оглед дека тогаш карневалот се прекина непосредно пред одржувањето и групите не успеа да ги представат своите креации. Од новодадените услови најважно е да не ни се растурат карневалските групи, ја губат кондицијата, значи се распаѓаат. Исто така, традицијата која ја обновивме пред 30 години и за жал не успеавме да го прославиме јубилејот, може повторно да се најдеме во таква ситуација, а имајќи ги сите, ги пратиме билтените, посебно јас пратам што се случува во светот. Прв сигнал ми беше одржувањето на Европското првенство со публика. Еве сега многу земји, Англија пред се и други земји ги ослабуваат мерките. Така. Значи, еве, денес читав дека скоро сите скандинавски земји деновиве исто ќе објават, Данска вчера. Така да имаме аргументи, еден мал милион, но пак ќе кажам, најважна ни е желбата на карневалистите. Годинава карневалот ќе се одржи од 2 до 9 март.